Ајде, дечки, да ја пробаме новата Фронтера. Конечно, суперхеројската кола во градов. Леле, овие пак еве ги, бе. Кај дојдоа овие сега? Пишувам или кој? Маркетинг кажете, ало. Чекај, назад, стој! Ајде, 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 што нема праите, што, бе? Нема што, вози кола, иде позади. Ми се смути кога ве видов, брат, да ви кажам. Абе, што е, нова кола имаш? Новата Opel Frontera, брат. Опа. Автоматик, не знаете каква е вози. Поред мене, само автоматик треба да се вози. Чекај бе, да ти изненадам нешто, стој. Со шо бе да ми изненадиш? Имам една песна. Ќе пееме? Преве, бе. Да, ќе свириме. Ја ќе пеам. Ау. Јас ќе бидам најдобриот, како никој пред мене. На, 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 на. Нивното фаќање е мојот тест, нивната обука моја цел. Идеме! Ќе патувам низ целиот свет, ќе барам насекаде. Што? Најдобро е да разберат дека тие имаат моќ. Покемон треба да ги освојам. Тоа е мојата судбина. Покемон! О, другар мој, ќе го браниме светот мој. Покемон треба да ги освојам. Мора да успееш, учи ме како тебе јас. Покемон да ги освојам, се да освојам, Покемон. Е, браво, е, како Карпо у почињање. Искрено, топ по возњава, не го осеќаш патов. Тоа ми е мене најболje за кола, кога не го осеќам патов. До сега, бе, бац. Моја прва кола у живот беше Opel, која што прво беше на татко ми. Шо Opel? Opel Corsa. А, 98. Значи, кој е Opel, таа Opel Corsa нема смрт. Ја возеше, па ми ја даде мене неколку години, односно пак он ја вози и нема смрт, брат. Ништо. Пази на Safe City. Не, на Safe City има лимитер кола, да. Има? Знаеш, газ! Не може, не. Е, па тоа е максимум. Стискај! Да, до 50. Татко ми имаше Opel Antara джип, значи со него маста му ја извадивме, исто татко ми на времето, на скијање сме оделе, буквално еднаш идеме на скијање и не пуштија, бевме во Кортина, кај што е баш се Олимпијада, и не пуштија да влеземе со 4х4, само со джипов, бидејќи не пушта коли што не беа 4х4, снег беше, виулица беше, не знаете. Многу е удобно позади, не знам како ви е напред. Комоција у движење. Од горе го гледаме патов, спуштени од седиште, нема бој. На сопругата моја, на Јана, првата кола беше Opel Corsa, 2002, Elegance Edition, бела, ама не бе, ова жими се. Татко ја вози уште. И најјакото е што е со касети, брат, и да, бе, на касети. Која си роден ти, бе, брат? Колку пензија зимаш ако не е тајна, брат? Е, Оги ти е Носферату, брат. Оги, да, 2000 години пред наша ера е. Тоа е епско, брат, да пуштиш на касета. Еј, знаете ли која песна сум ја слушал у таа кола, бе? Сега ќе ви пуштам. Суперхерој ве потсеќа кола, ако треба, не суперхерој, стрипски лик. Брат, Нинџа Желки. На Нинџа Желки? Ама слушај, има реклами, јас се извинувам. Мене на Beast Boy ме потсеќа, посебно овој модел не само што е зелен, туку и другиот модел, бидејќи ми се многу различни на изглед по боја, а овој модел може да оди на планини, нормално може да оди на сите места, другиот модел може да оди во град и некако ми се трансформира кола како Beast Boy. Ете го. Дупер. Еј, моја, ова е моја песна. Ја не ја знам. Ја на рефрен пеам. Да, на рефрен. Е, ја ги слушам, супер се, дупер. Овие ти се натапани малку. Требаше да ја земам таа чинелата да лупам, бе. Крајот на земјата те сомнежи, имам баш се што сакам. Дај провери. Крајот на земјата. Врти овде на десно, брат. Не, десно да одиме. Кај тебе дома да одиме. Не, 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 да кажам кај живееш. Аха, полиција. Ми се свиѓа. Градов има многу дупки. Не се чувствува, тај да? Е, па тоа е, баш на дупки ја тестира. Мене тоа за кола ми е нај, онака, најдобро кога комфортот на дупки го, не ги осеќам дупки, бе. А инаку, Марио, требаше да докажеш нешто. Имам идеја. Фората со светлото. Фората? А, тинг, му текна идеја. А! Добра идеја. Да, ова беше нај-dad joke. Еј, кога сме кај идеи, тоа Оги го кажа, па се видовме, кој Бетмобил ви е омилен и зошто? Ај, постарите од ваше време на Адам Уест, најверојатно. Не, брат, не, на Китон, на Китон, дека таа ми е нај влезена у меморија дека така треба да изгледа еден Бетмобил. Е, не, сопругата моја изгледа, таа е. Стварно? Да ја поздравиме. Свирни. Врти, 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 врти. Еј, бркај. Врти, врти. Чекај, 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 чекај. Марио, која ти е тебе? Абе, види, мене ми е на Майкл Китон од 89-та. Добро. Ама ајде да не испадне истото, ја ќе кажам онаа на Адам Уест, таа комик бук стилот. Добро, класика. И тие две се класика. Ја искрено, поише ме привлекува помодерен дизајн. Ако кажам на Кристијан Бейл, е многу, како да кажам, тенковски. Джип, брат, да, као джип е, као тенковски. Огромна е, да. Ама, омилена кола ми е од Arkham Knight, од играта на Бетмен. Гумите не се поврзани со телото на колата и можеш да ја направиш во сред игра, као тенк, буквално се рашируваат, правиш портал и многу ми е онака модерна ултра. Право иди, право иди, право. Ајде, Оги, право, па десно. Не носи во тесните улички. И иначе да ви кажам што се слушаше во кола на касета. У Корсата. Носи цела касета оставица. Ова е. Сама. Ја имаш касетата? Барала. Пам, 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 пам. Штрак! Кортичка, кортичка, и да ти е златна, носи си ја. Шарала, сама си го барала. Снежана кек си правела, со седум џуџиња си наметала. Село без кучиња, принц бил или не, рого, рогоња е. Ај хо, ај хо, ај хо, ај хо. Сте ги слушале бе вие Ластовица? Ако не ја знам песната, ама мене ме враќа текстот, не, не ти текна на песнава претходно. Сега те потсети. Не, сега ме изненади, не ме не ги имам слушано многу, пошто сум доста млад. Ја поише овие Пошто немам 2000 години пред наша ера. Да, ја Ластовица верзија 2, Кукулеле ги слушам. Да, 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 да. Најјака прича за Ластовица е тоа што отишле у Тајланд и у Тајланд им се снимени сите спотови за сите песни од албумот. А албумот има шест песни, брат. А, па така, толку. Страна А, страна Б, страна А3, страна Б3, толку се. Сите во Тајланд. Јас сакав да прашам, да идеме на гејмерски муабети. Која е најболе тркачка игра што икад сте играле? Crash Team Racing. Јас. Добро, Crash Team Racing. Тоа може би со Hot Wheels нешто, со нове нешто. Не, и Trackmania. Иначе, Need for Speed на времето, на тие времето, ја Need for Speed, Underground, Cats, двојка, Most Wanted. Most Wanted, тие. А мене, знаете која ми има оставено најголем впечаток од мал? Crazy Taxi. Не знам дали ви текнува. Сега и нова ќе вадат. Не сум играл. Брат, знаеш која Тоа е беше луда? Најлегендарната игра. Ти си таксист, брат, ама си луд. Кока со таксито. Се правиш низ горници, градот. По не знам што. Значи, тоа е И собираш луѓе, треба да ги однесеш до дестинација и имаш тајмер. Мене највише што ми има оставено racing game. Не јам играл многу, ама не знам, Forza Horizon. Forza Horizon. Петка. Но ова ќе биде у Јапонија, Е, тоа ќе тематиката ќе биде. И четворката и петката ми се свиѓа дека, нели, Англија и Мексико, ама у Јапан, ле, ле, ле. Да, тоа ќе Тоа биде е трейлерот, тука. Гандам има трейлерот. Има, ле, ле, има, ле, буквално ле, мод ќе има кај што се тркаш најверојатно со Гандам. Тоа ќе биде лудница. Филмови со возење, со тркање. Па, брат, Italian Job. Освен О, да. Реално да. И Tokyo Drift. Tokyo Drift од Fast and Furious. И мене Херби може. Многу ми остави впечаток. Абе, реклами. Немојте да песната ме терате над 50, ама има лимитер. Нека крчи на Сега така, отвориме прозор. Така, вртање, дрифтање. А иначе, знаеш ли што ми се свиѓа кај Opel многу? Што наопачки кога ќе го прочиташ има многу јак вајб. Лепо. Лепо. Еј, за тоа немам размислено. Opel лепо ти е наопачки. Знаеш дека тоа може наслов на стрип Opel да им биде на обратно. Ајде, лепо. Вози, вози, Супергерој вози, шефе. Лепо. Сега на водно да одиме со ова? Да ја Па, пробаме? на Не, брат. Ова може. Така требаше. Абе, сега да на водно. Ама да, не, брат. Не, брат. Ти ја дај бе, носи ја. Абе, не бе, заедно ќе идеме. Носи си ја сам. Абе, ќе се дружиме, еј. Да. Ја би за крај да пуштиме од Дупер „Во тебе што видов“, пошто таа е малце како аутро песна. Ако би правел некој филм, сакам на одјавна шпица да ми Ајде, за одјава, за Дупер и за средина на Карпул Дупер. Оваа песна ја посветувам на На кој бе, брат? На Водно кога ќе оди. Не, бе, на Кога ќе носи на Фронтерава, кога ќе ја качи на Водно. На Фронтерава, кога ја виде, на Фронтерава ја. Се заљуби. Да, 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 да. Е, вака ќе направам, на оваа лично. Еве на оваа. Само со прстињата ќе направам. Он ги извади од гитарчето. Укулелето. Не, бе, чиндела, бе, треба да се. Што видов, и добро и остана некажано, што видов, Стварно, бе, не се осеќа што видов. Го певат и воланче, опит не види. Дечки, ја стварно би на Водно да идеме, пошто не ми се искача. Па, сонце, видиш, убаво е. Кола е спремна за сите планински терени. Тебе што видов. За град. А знаете дека ја промовира со камп кола горе, као со шаторче? Као со шаторче? Но, замисли, брат, си отидеш, јако, брат. Не знам, во Охрид викенд и си преспиеш у шаторче у Фронтера, кај сакаш буквално. Е, ја ја утнав уличка. Да, ја утна, малце, ама нема везе, смрт и овде ќе. Таман рикверс да ја пробаме. Вака. Ајде, видиме за рикверс. Гледајте се. Гледајте колку е лесно. Камерчето, види го. Камерче. Камерче, камерче. Леле, камерчево си дзенза. Не може никој да го види, ова многу е добро. Со еден прст сменив брзина. Така, да, сај драйв. Видите колку е тивко. Леле, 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 хибридче. Леле. Хибридче, да, да, да. Преска јас седнав на возачко седиште, значи мене на возачко ми беше комфортно. Вас ве собра околу, а? Е, па без тоа, Да, тоа е Е, па, тоа, у бе. коментари, нема да ве собере. Нема, Сакате вакви не, не, сте, не, дебели сте, да. ова. Те ослабете, Ослабе, нема, не, ќе ја направат кола убава, нема да ослабе. За на Водно. Нема везе. Де, бе, па ти со Водно. Заљубен сум, заљубен сум, тоа е работа. Заљубен, дечко, за што да правиме сега? Поздрав до, си знае. До љубовницата. Да. До дотичната. Дечки, мило ми беше. Ја би за уште да се вози. Договорот со Опел беше по една Фронтера да не дадат сите тројца, така? Одете, земете си од салон и накај дома. Добро, Ја не бирам боја, да кажеме за Давид. Да, на Давид. На име на Давид. На име на Давид, да, за Давид. Дечки, мило ми беше. Мило ми беше, им драго. Дечко, фала што не собра, што не извазе на ваквото. Еве ќе ја ставиме тука. Тука стаја, па чекај, извини, Давид, ама ти од тука не собра, брат, требаше подоле. Ај, ти можеш да си идеш, ние ќе си продолжиме со колава, брат. Да, полномошно имате? Не ни треба. Не ни треба. Од тебе. Давид, се гледаме, брат. Тоа е тоа, поздрав. Дечки, чао, чао од нас. И тоа е тоа. Дебели гикови, Комикс Мака, Опел, да ја видите Фронтера, да ја посетите дефинитивно. Не, мора. Страна многу е добро. Да, топ е количево, има бањи. Ќе да махаме на оваа камера. Просто. Е, ние не се гледаме таму. Поздрав, чао. Ајде, чао, чао. Тебе што видов, во тебе што видов, а долго ни остана некажано. Не знам во тебе што